Весна, пред една недела се слушнаа криците на жителите на Кочани, кои во пожарот загубија син, ќерка, внуци, роднини, пријатели и познаници. Сега молкот говори уште посилно, наместо криците, една седмица откако се случи пожарот. Кочани ги живее најтешките денови во својата историја. Не може ни со зборови, ни со слика да се опише што овие луѓе тука преживуваат. Се собраа во паркот на Револуцијата во 12:30 часот со молк да им одадат почит на загинатите 59 лица, од кои 6 деца. Оттаму со марш се упатија низ градот, поминаа преку надлежните институции во близина, како обвинителството, полицијата и судот, кои што бараат сега да ја истера правдата во име на загинатите лица. Оттаму продолжија пешки и дојдоа тука пред општината, каде со 20-минутен молк им одадоа почит на жртвите. Не сакаа да зборуваат пред камерите, велат молкот доволно гласно говори денеска, но еден од нив упати порака во името на сите. Побара да се случи револуција на срцата. Кочани рече е мртов град, но барем да не им се случи истото на останатите градови. Предлагам тука да ја слушнеме неговата порака. Џабе ни е се. Системот ли така функционира? Ако подигнеш глава за правда, ќе бидеш испаден од работа. Ако подигнеш глава за правда нешто, не е битно, дека и да инспектори, јавно обвинителство, кој да дигне, ќе го испадат од работа, ќе го затворат него, ќе го наместат него. Така функционира овај систем 30 години, луѓе. Затоа сега ќе имаме работа, ќе имаме фирми, се имаме, деца ќе немаме. Ово е порака до сите и до владеачки и опозиција до сите. Освестете се. Да, освестете се, прекинете со тие партии, да почнеме од овај момент да ствараме едно нормално општество. Ушој ќе можеме да се охрабреме сите, да се охрабрат. Знаете ли што се случи? Оваа држава има прекрасни луѓе. Половинта се устранство, половинта се тука интелектуалците наши од дупките. Затвориме ги нашите добри луѓе од дупките. Скриме се. Затоа стигнаме до овај степен. Никој не вика на револуција, никој не вика на ништо. Дај да направиме револуција на душата, да си направиме и на мозокове, луѓе. Дај да почнеме од овај момент. Се имаме сега, те и джипови имаме, ајде. И джипови имаме, и фирмики имаме, и се. Да не ми затворат фирмата, да не ми испадат од работа, да не ми направат ово. Некем да мешаме партии, секаде има прекрасни луѓе, сванете го тоа. И у Ду има прекрасни луѓе. И у Влен има прекрасни луѓе, секаде. Тие луѓе ги ставивме у дупките и ги иселивме. Толку од мен. Дај да почнеме револуција на душата да си направиме од овие моменти. Што треба полошо од ово да ни се случи? Кажете што треба од ово полошо да ни се случи. Нема полошо од ово, луѓе. Ништо немаме више. Ако умре овај град, дај барем дека се спасат другите градови. Инаку, Весна, токму тројцата градоначалници на општината, односно актуелниот градоначалник во оставка и неговите двајца претходници, завршија последни во притвор во врска со истрагата за случајот. Инаку зад решетки се 24 лица. Тројца исто така се гонат, но се во болница поради повреди. Осомничени се и 3 правни лица. Се гонат за тешки дела против општата сигурност. Им се заканува затвор од 3 до 6 месеци, но истрагата се очекува да се проширува и секој одговорен, директно или индиректно, како што кажа министерот за внатрешни работи, да одговара за трагичната несреќа која однесе толку животи. Тука во Кочани денеска после маршот е мирно, луѓето отидоа во своите домови. Но еден транспарент во центарот на градот кажува многу. На него пишува: во Македонија се одвива бавно, се е доцна, но само луѓето умираат пред време. Граѓаните денеска со молк им одадоа почит на прерано згаснатите животи, но од утре ќе продолжат да бараат одговори. Весна?